Нешто интересно што ќе се случува денеска во трговскиот центар Истгејт, значи нема да биде само во книжарница 3, но Александра ќе ни ги каже деталите. Здраво, поздрав до сите гледачи на Телма телевизија. Би сакала, значи, да ги поканам сите оние кои што гледаат, да ги донесат дечињата, внучињата и сѐ што имаат, нели, околу, затоа што денес навистина ќе биде многу забавно и интересно. Прво, маскотите што се позади нас, значи Стела и Сани, ќе шетаат низ целиот мол, некаде отприлика од 17 часот. Зборно место ќе ни биде Верверичката, тоа е кај детскиот дел, и тука ќе се собереме, тука ќе има многу музика, ќе има пеење. И од таму почнува играта Treasure Hunt. Низ првиот кат, на пет точки се сокриени пет пакетчиња со Стела и Сани. Да. И Стела и Сани ќе им помагаат на дечињата како да ги пронајдат, со тоа што, нели, ќе им даваат некои помошни, помошни, така, да, да, да. И на крај се собираме овде. Овде исто ќе пееме, ќе се дружиме, ќе се наградуваме. И тоа би било отприлика, нели, забавата која што ќе биде вечерва, со тоа што за прв пат, значи, ги имаме Стела и Сани на гости. И навистина ни е многу мило, особено затоа што сега се и, нели, предновогодишни празници, сите се малку повеќе расположени и за ваков вид забава. И се надевам дека денеска сите што ќе дојдат ќе си поминат убаво. И ова, нели, нема да останеме само на оваа дружба, да. Како што најавивме и претходно, во рамките на Зимскиот фестивал на книгата ќе има повеќе настани. Меѓу другото, еве, само да најавам дека и во сабота ќе имаме гостин, Агрон Усеини, ќе потпишува, нели, книга и ќе се дружи со своите читатели од 13 часот во книжарница 3 во Истгејт. Потоа следната недела ни доаѓа Игор Џамбазов. Да, затоа што неговите Со своите потписи? Да, да, со своите потписи, со својата многобројна публика, затоа што секогаш каде и да оди тој, гужвата е таму. Повлеквич, што викаат на едно место. Баш така, баш така. Така е, да. Сашка, само да го искористиме ова линковско вклучување да кажеме дека книжарница 3 како се грижи за најмладите, Стела и Сани. Требаше ли многу во изборот за тоа какви да бидат маскотите, односно какви да бидат ликовите детски во однос на она што вие го нудите како програма во однос на децата? Навистина многу се работеше воопшто, значи, на целата едиција, на целата идеја како треба да бидат, како треба да изгледаат, како треба да се викаат, што треба да носат, какви вредности треба да прикажат, нели, преку своите појавувања и слично. Така што, навистина, тоа беше еден долг процес, додека излезе и целата едиција, додека излезат и песничките, нели, затоа што песничките се навистина многу убави и забавни. Тие ќе се вртат постојано и ќе ги пееме сите, затоа што јас сите ги знам. Да. И мислам дека токму тоа е и главната причина што толку се допадливи како ликови на децата, затоа што навистина многу внимателно се бира, еве, и боите, нели, кои што ги носат, тоа да бидат, нели, весели и убави бои, кои што децата ги сакаат, исто да не бидат многу нападни, нели, туку да бидат скромни во своето однесување, така што заради тоа и резултира со успех, односно тие им се допаѓаат на децата, ги сакаат сѐ повеќе и повеќе. Имавме можност вчера исто да ги прошетаме малку низ улиците во Дебар Мало, тоа беше навистина, кога ги видоа, љубов. Љубов на прв поглед. Да, да. И сега уште малку само кусо пред да отидам со микрофонот до Стела и Сани да ни кажат збор два кого тие покануваат, нели, вечерва. Кажете ми околу пријавувањето, ќе има некаков тип на пријавување? Кај Верверичката рековте се чекаат сите дечиња, родителите ќе смеат да помогнат или децата стриктно треба да ги бараат пакетчињата со Стела и Сани? Па вака, значи родителите ќе бидат во целата поврка, нормално, затоа што се работи за мали деца. Меѓутоа, не би требало родителите да помагаат, туку, нели, тоа станува на нивната снаодливост, нели? Децата се во главниот, во жижата. Да, да, да. Супер. Добро, нема да има посебно пријавување никаде, така? Кај апсолутно, влезот е отворен за кој сака може да ни се придружи, така што нема никакво пријавување, нема никакво ни плаќање, значи сѐ е бесплатно, така што ова е навистина многу убав повод да се подружиме малку и да си попееме, да си поиграме и да се наградуваме. Само внимавајте, Сашка, кога ги ставате подароците, за да не биде некој тука претходно, па да ги види местата, точките, а? Тоа ни е сѐ договорено. Да, да, да. Ќе си имаме на секоја точка по некој што ќе го пази. Да. Александра, ви благодарам за ова линковско вклучување. Е, сега, наум можам тамо, така, кај Стела и Сани, така? Да. Стела и Сани, што ќе им порачаме на дечињата, каде да бидат денеска? Поздрав до сите дечиња, ги покануваме вечер да дојдат тука во нашата книжарница 3 во Истгејт од 18 часот. Дојдите да се дружиме и да уживаме во овие празници. Је, дојдете да се дружиме и да уживаме во овие празници, ни рекоа Стела и Сани. Не заборавајте, денеска сите дечиња со своите родители на убаво искуство, изненадување во однос на тоа барање на новогодишни пакетчиња, што сакам да сум дете и јас да учествувам.